да направиме конкретни исчекори кои што ќе испратат порака на помирување. Реков, не очекувам, не сум најавен 100% тоа да се реши. Некој пат е невозможно, зависи од карактери на луѓе и од се, но сигурно во голем процент тоа можеме да го подобриме во нашата земја. Така да еве да почнеме од парламентот и од владата. Директно ќе задолжам луѓе од мојот кабинет кои што ќе бидат на располагање за вакви активности и реакции на граѓаните, барем еве што ги чувствуваат во државните институции по вертикала. Оти сепак јас како премиер и кабинетот сме така поставени за да може да се јавиме на секој директор, може да се јавиме на секој министер, може да се јавиме на секој, не знам, претседател на управен одбор по одредени институции и да ги решаваме и вака проблемите. Но верувам дека со самото наше проактивно однесување на сите и на власт и на опозицијата можеме и текако во многу да помогнеме и да ги релаксираме односите помеѓу нашите граѓани.